Членовите на Сдруженијето на граѓани Јосип Броз Тито денеска се собраја заеднички и прославија јубилејот од формирањето на Кочанското Сдружение како самостојно. Со ова активност тие всушност ги честитаа и новогодишните празници и си посакаа здравје, среќа и успех во наредната година. Прославата беше во кафанчето кај градскиот пазар, каде пред ручекот сите заеднички ја слушнаа химната на Југославија и на здравје во чест на Јосип Броз Тито. Присутните најпрвен ги поздрави председателот на Сдруженијето Трајче Трендов, кој го искаже задоволството од тоа што од година во година бројот на членови во Ривното Сдружение се зголемува. Сдружението на граѓани Јосип Броз Тито денес се собра по повод годишнината од незиното формирање. Оно беше формирано 2003 година во склоп на организацијата од Скопје, како незин разгранок, а од 2007 е самостојно регистрирано во Кочанскиот суд, и како такви до ден денеска учествуваме во сите манифестации. Тоа е поводот за денешното собирање. Видовте дека се соберени тука нашите членови, симпатизери, пријатели, некои од спонзорите што ни помагат да воопшто обстое ова наше здружение, и јас очекувам и понатаму да продолжиме со нашите активности. Членството се зголемува, што ја посебно ме радува, а особено тоа што во рамките на членството има и млади деца, кои што, да речеме, порано не са имале прилика да бидат членови наши, а тоа е благодарејќи на нивните најчесто фамилии, кои што ги запознаале со улогата на Тито, на Југославија и на оваа наша денешна Македонија. Сдружението на граѓани Јосип Броз Тито ќе продолжат и оваа година да ги почитуваат и одбележуваат сите активности поврзани со ликот и делото на Јосип Броз Тито, што е и нивна конкретна цел.